Претседателот Ѓорѓе Иванов упати писмо до првите луѓе на Европската Унија, НАТО и до претседателите на САД и Турција, со кое, како што се наведува во соопштението од неговиот кабинет, сака да ги запознае со актуелната состојба во земјата. Тој бара од нив осуда и отфрлање на, како што ја нарекува, тиранската платформа и смета дека тоа е единствен начин за излез од состојбата во која се наоѓа земјата. Генералниот секретар на ОПСЕ Ламберто Заниери утре и задутре ќе дојде во посета на Македонија. Заниери на 1 март преку социјалната мрежа Твитер изрази загриженост поради одлуката на претседателот Иванов да не го додели мандатот на лидерот на СДСМ Зоран Заев за формирање влада. Утро во околу 4 часот четири маскирани лица фрлиле молотови коктели врз Музејот на албанската азбука во Битола. Инцидентот го потврдија и директорот Нуер Аслани и СВР Битола. Напаѓачите се снимени од камера поставена на објектот. Снимката е дадена на битолската полиција.